Во новото издание на DigiPlus iOS 18.5 пристигнува. Еве што е ново во најновото ажурирање на iPhone. Нова генерација на Bluetooth технологијата, Bluetooth 6.1, донесува поголема безбедност и подобрена автономија на уредите. Новиот Gemini AI часовник на Google, ажурирањето на ChatGPT, ажурирањето на Optimus, плюс повеќе вести за вештачка интелигенција. Юни 3 му даде мозок на својот робот и веќе се однесува како човек, плюс повеќе вести за вештачката интелигенција и роботика. Сето тоа во новото издание на DigiPlus. Не пропуштајте. Да се поздравиме и оваа недела и заедно да ги прочешламе најинтересните и најновите дигитални вести и иновации во DigiPlus. Не должам многу, веднаш се префрлам на она што го селектиравме за вас. Apple ја објави новата верзија на својот мобилен оперативен систем iOS 18.5, која донесува повеќе практични подобрувања, нови функционалности и засилена безбедност за корисниците на iPhone. Клучните новини во iOS 18.5 се сателитската комуникација за iPhone 13, новото ажурирање возможува сателитска комуникација и на моделите iPhone 13, функција што досега беше достапна само за поновите генерации. Ова значи дека и корисниците на постари уреди ќе можат да воспостават комуникација во области каде што нема мобилна покриеност, благодарение на поддршката на одредени телекомуникацијски партнери. Подобрување во родителската контрола. Системот за родителски надзор доби нова функција, доколку детето се обиде да го заобиколи ограничувањето за користење уред, родителот ќе добие известување. Ова возможува подобра контрола и навремена реакција. Полесно купување преку Apple TV. Сега е можно да се купува содржина на Apple TV директно преку iPhone, без потреба од дополнителни чекори или отворање други уреди. Процесот е поедноставен и поинтензивен за корисниците. Поправка на проблем со Apple Vision Pro. Решен е техничкиот проблем што предизвикуваше затемнување на екранот кај некои корисници на Apple Vision Pro, што значително го подобрува целокупното искуство со уредот. И безбедности подобрувања. Ажурирањето вклучува над 30 безбедносни корекции, кои се однесуваат на Bluetooth, FaceTime и други важни компоненти. Целта е подобрена заштита од потенцијални безбедносни закани. Се препорачува корисниците што е можно побрзо да го инсталираат новиот iOS 18.5. Ажурирањето не само што носи нови опции, туку и значително ја подобрува сигурноста и стабилноста на уредот. Уште една новина овој пат во Bluetooth технологијата. Иначе Bluetooth доби нова верзија Bluetooth 6.1, која официјално ја представи организацијата Bluetooth SIG. Новата спецификација е фокусирана на две клучни области: посилна заштита на приватноста на корисниците и поефикасно управување со потрошувачката на енергија, што особено ќе придонесе за подолг век на батеријата кај паметните телефони и нормално другите уреди. Сепак, иако Bluetooth 6.1 веќе официјално е објавен, сегашната генерација на паметни телефони и најчесто користените верзии до 5.3, додека на Bluetooth 6.0 се уште не е широко распространена, затоа корисниците ќе треба да почекаат уште некое време пред овие најнови подобрувања да станат достапни преку новите модели на уреди. А сега продолжуваме со информации за новиот Gemini AI часовник на Google, потоа и ажурирањето на ChatGPT, ажурирањето за Optimus, плюс повеќе вести за вештачка интелигенција. Сето тоа следува сега. Прво да почнеме со Gemini. AI асистентот на Google веќе знае дека Gemini е многу популарен на Android телефоните, нели? Но Google оди чекор понатаму, со тоа што го проширува Gemini на уште повеќе уреди. Наскоро ќе можете да го користите Gemini и на вашиот паметен часовник со Wear OS. Зошто? Па замислете дека готвите, рацете ви се валкани од брашно, а телефонот ви е недостижен. Сепак можете природно да разговарате со Gemini и веднаш да добиете помош. Можете да кажете нешто како: "Потсети ми дека го користам шкафчето 43", или да прошетате во некој ресторан што го спомна пријателот, без да го вадите телефонот додека вежбате.
И не е само часовникот. Gemini доаѓа на Android Auto и ова е на вистина интересно. Додека возите, Gemini ќе разбира природен разговор, така што нема потреба од прецизни команди. Може да најде станица за полнење во близина на парк на патот, да ги сумира влезните пораки и дури да ги преведе вашите одговори во друг јазик во реално време. Наскоро, Gemini Life ќе може да ви чита резимирани вести или содржини од книги додека патувате. Ниту телевизорот не е изоставен. Подоцна оваа година Gemini ќе се појави и на Google TV, помагајќи ви да ги најдете акционите филмови соодветни за возраста на вашите деца или да пуштите совршени YouTube видеа кога ќе ве прашаат 1000 прашања за Вселената. Дополнително, Gemini влегува и во имерзивниот свет преку Android XR, нова платформа развиена со Samsung. Тоа значи дека кога Samsung ќе го лансира својот прв XR уред, ќе може да планирате патување обкружени со мапи, видеа и локални совети, креирајќи цели патувања со леснотија. Сега да преминеме на TikTok. И тие се вклучуваат во AI светот, лансирајќи нешто што се вика AI Alive. Оваа функција ги претвара вашите статични фотографии во динамични, инверзивни видеа директно во TikTok Stories. Да речеме дека сликата е поубава фотографија од зајдисонце, а AI Alive ја претвора во движење со менување на боите, облаци што се движат и амбиентални звуци на бранови што удираат. Дури и групните селфи фотографии стануваат живописни, анимирани спомени со суптилни изрази на лицата на вашите пријатели. И не грижете се, безбедноста е голем приоритет. Секоја креација поминува низ повеќе нивоа на модерација, добива ознака генерирана од AI за транспарентност и вграден метаподаток. Така што секогаш ќе биде јасно ако содржината е создадена со AI, дури ако некој ја преземе надвор од платформата. Но еве нешто забавно. Тесла објави ново видео во кое нивниот хуманоиден робот Optimus изведува детална танцова кореографија. Иако танцувањето не е клучно за фабричко работење, ова е јасна демонстрација на подобрената агилност, прецизни движења и различниот опсек на движење на Optimus. Според Милан Ковач, раководител на одделот за роботи во Тесла, движењата на роботот биле целосно обучени преку симулации користејќи засилено учење. Иако гледачите можеби ќе забележат заштитно јаже, тоа е тука како мерка за предпазливост доколку роботот ја изгуби рамнотежата. Во самата изведба Optimus е целосно самостоен. Почетокот на годинава Тесла ја представи третата генерација на Optimus, значително унапредена во споредба со претходните верзии. Сега има рака со 22 степени на слобода, големо подобрување од претходните 11, што му овозможуваат да изведува прецизни задачи како фаќање сложени објекти и ракување со алати многу поефикасно. Дополнително новиот модел има можност за самополнење, што значи Optimus може сам да се грижи за својата енергија. Клучна функција за постојана употреба во индустријски и домашни услови. Напредните AI алгоритми на Тесла исто така беа значително подобрени, овозможувајќи му на роботот да учи нови задачи природно, без потреба од однапред програмирани инструкции. Илон Маск веќе има споменато планови за распоредување илјадници вакви роботи во фабриките на Тесла во следните година-две. Нивната задача ќе биде справување со повторувачки опасни или досадни работи, со што би се зголемила продуктивноста и безбедноста на работното место. А во иднина Optimus би можел да има улога и во секојдневниот живот, да помага дома, коси трева, носи намирници, шета кучиња и дури да чува деца. Секако оваа најсовремена технологија не е ефтина. Секој Optimus робот ќе чини околу $20,000, но Тесла веќе разгледува поевтини опции, преку изнајмување или лизинг за да допре до поширокиот пазар. Сега да преминеме на Queen Chat AI од Alibaba, кој исто така стана многу популарен со новата функција Deep Research. Оваа нова опција ве возможува длабоко да навлезете во која било тема што ве интересира, било да станува збор за историски факти, теоретски концепти или реални апликации. По поставувањето на почетното прашање, Queen ќе ве замоли да прецизирате што точно сакате, помагајќи ви да стигнете до најрелевантните информации. Ако не сте сигурни или сакате нешто изненадувачко, може дури да ве изненади со уникатни увидувања или неочекувани факти. Откако ја поставивте вашата насока, Queen составува обемен и темелен извештај, собирајќи информации од најразлични извори.
Додека вие уживате во кафе или си правите мала пауза, резултатот е уредно спакуван и информативен преглед, современ за брзо учење, работни проекции или едноставно за задоволување на љубопитноста. Queen Chat е дел од поголемата серија Queen од Alibaba Cloud, напредни големи јазични модели, лансирани во април 2023. Платформата е позната по своите мултимедијални способности, флексибилност, високи перформанси и поддршка за најразлични деловни и лични намени. Со ова најново ажурирање, Alibaba има за цел дополнително да го олесни пристапот до сеопфатни истражувања, штедејќи вредно време и зголемувајќи продуктивноста, било да се справувате со детални задачи, истражувате нови области или продлабочувате разбирање за сложени теми. Кога зборуваме за длабоки истражувања, OpenAI неодамна направи значајна надградба на својата Deep Research функција во ChatGPT. Корисниците од секогаш го ценеле тоа што ChatGPT може да состави детали, добро структурирани извештаи на која било тема, од сериозни истражувачки задачи до планирање патување или проверка на мислење за авионски компании. Но досега управувањето со тие извештаи беше малку тешко, бидејќи не беше лесно да се организираат или извезат. Новата надградба на OpenAI го решава тој проблем директно. Сега може да го извезете целиот извештај за Deep Research како уреден, професионално формулиран PDF документ. Овие PDF-и не се обични. Тие вклучуваат слики, табели, цитати со линкови и јасни референци за сите користени извори. Оваа функција за даунлоад веќе е достапна за сите ChatGPT Plus корисници широм светот, значително поедноставувајќи го искуството. Може би изгледа како мала промена, но тоа е практична надградба што прави голема разлика за бизнис, училишни проекти или дури за подобро организирање на личните информации. Сега на деловниот фронт Salesforce се справува со голем предизвик што многу компании го имаат при имплементирање на Enterprise AI, енормно високи трошоци за GPU и прашање со приватност на податоци. За таа цел, тие го представија новиот AI модел наречен X-Gen Small, специјално оптимизиран за компании на кои им треба економично, но мокно AI решение. Наместо да продолжат со проширување кон се поголеми и ресурсно захтевни модели, Salesforce направи обратен чекор, создавајќи компактен, но ефикасен AI, што се уште има силни перформанси. Клучната стратегија тука е она што го нарекуваат мал, но долг, суштински намалување на големината на моделот за да се намалат хардверските барања, додека драстично се зголемува неговата способност за обработка на долг контекст. За разлика од многу големи модели што бараат надворешни механизми за повлекување информации и може да имаат проблем со долги документи, X-Gen Small лесно се справува со обемни информации внатрешно без надворешни зависности, што значително го намалува трошокот за обработка. Salesforce го разви X-Gen Small преку детални и повеќе степенски постапки, почнувајќи со внимателна селекција на податоци од огромен корпус од неколку трилиони токени. Потоа ги формирале и прилагодиле податоците соодветно, балансирајќи разновидни содржини, вклучувајќи код, математички текстови, природен јазик и висококвалитетни специјализирани информации. Потоа следело големо предтренирање со TPUs и напредни техники за продолжување на контекстот, дозволувајќи му на моделот да одложи високи перформанси дури и со исклучително долги контексти, до 128.000 токени. Потоа X-Gen Small бил дополнително финализиран со надгледувано инструкциско дообучување и подобрување на практичните способности за расудување. Резултатот е разновиден модел погоден за комплексни бизнис задачи, од анализа на цели код бази до толкување на долги научни трудови без жртвување на точност, контекстуална свесност или брзина. FreePik исто така се најде во центарот на вниманието со најновиот AI модел наречен F-Lite 7B. Тој е напреден модел за генерирање слики, достапен директно од нивната поголема верзија F-Lite. Но еве што е интересно, иако има околу 30% помал број параметри од оригиналниот модел, новата верзија успева да генерира подеднакво детални слики, побрзо и со значително подобра ефикасност на меморијата. FreePik користел метод за да задржи прецизноста на поголемиот модел додека оптимизира архитектура. Тоа значи дека добивате брза генерација без губење на останатата и визуелната точност.
Исто така моделот е целосно компатибилен со популарни алатки, овозможувајќи лесна интеграција во постоечки работни текстови. Компанијата препорачува да се користат подолги описни упатства за најдобри резултати. Кратки, нејасни команди може да доведат до послаби резултати. Дополнително, генерирањето на слики со резолуција над 1 мегапиксел значително ја подобрува визуелната јасност и детали. И најважно, моделот продолжува да нуди генерирање на содржини што се безбедни за работа и авторски заштитени, што го прави сигурен и погоден за професионална и креативна употреба. Иако светот на AI се движи побрзо секој ден, но возбудливо е да се гледа како овие достигнувања стануваат практични, корисни и навистина забавни. Што мислите вие? Кое ажурирање ви го привлече најмногу вниманието? Unity го надгради својот хуманоиден робот G1 со нов систем за вештачка интелигенција наречен AMO, давајќи му целосна контрола врз телото за чистење, движење и адаптација, како вистински човек. Новото куче робот B2 сега е редизајнирано за гаснење пожари, опремено со мокен воден топ и напредни сензори за спасувачки мисии. Во меѓувреме Lenovo го представи својот хуманоиден робот на Tech World 2025, додека Кина се подготвува да биде домакин за првите спортски игри со хуманоидни роботи во рамките на олимписките стадиони. Продолжуваме со новитетите во роботиката. Во само неколку дена, светот на роботиката експлодираше со вести што звучат сосема нереално. Освен што се сосема реални. Unitrix G1 хуманоидот доби големо напредување со системот наречен AMMO, кој му овозможува да ви го исчисти домот и да ги собере играчките, а да го отвори фрижидерот, па дури да натовари машината за садови, како да живее со вас со години. Новиот B2 робот куче сега е редизајниран за гаснење пожар со воден топ што може да фрли пена речиси 60 метри. Lenovo се вклучи во играта со својот прв хуманоид Legion No. 1, кој изведе Tai Chi во живо на сцена и одговараше на деловни прашања во реално време. А Пекинг објави дека ќе биде домакин на светските хуманоидни спортски игри ова лето во вистински олимписки сали, каде што роботи ќе се надпреваруваат во атлетика, гимнастика, па дури и фудбал. Веќе речиси, секој во светот на роботиката го знае Unitrix G1, но она што на вистина ја смени приказната не беше хардверот, туку AMMO. И не зборуваме за некој маркетинг трик. AMMO, или во превод адаптивна оптимизација на движење, е веројатно најнапредниот систем за контрола во реално време што досега сме го виделе кај хуманоид наменет за потрошувачи. Тоа е она што го претвори G1 од импресивна машина во робот што навистина разбира како да се движи како живо суштество. Повеќето роботи имаат тешкоти со комплексни движења, бидејќи човечкото тело е тешко за контрола. Постојат 29 степени на слобода, нелинеарна физика, контактна динамика, сето тоа го прави многу тешко да се избалансира флексибилноста со стабилност. Постарите модели се подпираа на крути контролни системи или на податоци од снимање на човечковото движење кои не се покажаа добро во динамичните средини. Тие ги тренираа роботите да копираат како се движат луѓето, но не и како луѓето се прилагодуваат во реално време. Тука AMMO прави револуција. Тој е изграден поинаку. Комбинира учење пред засилување и оптимизација на траекторија. На начин каде што му овозможува на роботот не само да научи како да се движи, туку и како да се прилагоди во моментот. Прво системот спроведува милиони симулирани тестови за движење преку sim-to-real учење, така што роботот може да греши без да се расипе. Учи како да подига предмети од земја, да дофати високи полици, да го сврти торзото, да се спушти ниско или дури да се протегне настрана без да ја изгуби рамнотежата. Потоа тие лекции се пренесуваат во реален свет, каде што функционираат не само со теорија, туку и во вашата кујна. Кога ќе го видите G1 како се наведнува да земи играчка или внимателно ја прилагодува рамнотежата за да стави шише на вашата полица, тоа е AMMO во акција. Тој го контролира целото тело на роботот, нозете, торзото, рукот, се, врз основа на внатрешниот план, не само преку поединечни зглобови. И го прави тоа во реално време, одговарајќи на промени во околината и прилагодувајќи се на непредвидливи ситуации. Може дури да се вклучи и телепарацијата преку VR headset. И роботот ќе ги следи вашите движења како сенка.
Но на што е лудо е што кога ќе го пуштите, тој не се замрзнува. Продолжува и разбира целта и продолжува да ја изведува задачата, непречено преминувајќи во човечка команда до автономно действување. По основа AMMO користи така наречена хибридна синтеза на движење. Тоа значи дека комбинира човечки движења со примероци за команди на торзото за да генерира нови видови движења на целото тело што не биле дел од оригиналните податоци. Роботот не само што имитира, туку и генерализира. Се разбира дали станува збор за вртење, наклон, висинска контрола, AMMO му дава на G1 далеку поголема флексибилност од претходните системи. Например, не се потпира само на моторите во струкот за да го навали горниот дел од телото. Наместо тоа, ги користи нозете, ги свиткува колената и го активира целото тело, за да достигне агли што старите роботи не можеле ни да ги замислат. Има и многу скриена работа во позадина за да се осигура дека контролата функционира и надвор од тренинг сценаријата. Што значи дека G1 може да се справи со команди и ситуации што никогаш не ги видел за време на обуката. Може да му се каже да се протегне повеќе, да се спушти пониско или да се врти повеќе од тоа што бил обучен. И тој сепак ќе најде начин да го стори тоа. Во еден тест ги собираше кошевите од двете страни на подот, потоа одеше напред и ги поставуваше на полица во висина на очи. Таква координација на целото тело, од клечење, вртење до движење и поставување порано беше научна фантастика. Во задача со фрлање ѓубре, тој мазно го сврте торзото за 90 степени и ја погоди целта. Во друг тест подигна хартиена кеса, така што го усогласи торзото, ја протна раката низ рачката, ја крена и ја постави без да ја изгуби рамнотежата или фата. А целиот систем функционира и со телепарација и со целосна автономија, во зависност од задачата. Што е уште поважно, како AMMO ги гради тие однесувања. За време на тренингот се користи систем со два чекори. Учител, алгоритам добива пристап за идеални податоци, а ученик, алгоритам, учи од него во пореалистично сценарио, односно како што би се движел роботот во вистинскиот свет. Овој пристап му возможува на финалниот систем да функционира длабоко дури и во несоодветни услови. Но да, ова не е само обичен робот што само оди. G1 со AMMO не само што реагира, тој планира, се прилагодува и извршува комплексни задачи што повеќето роботи се уште не можат. Се протега, клечи, се врти, оди, балансира, додека координира 29 зглобови низ целото тело. Натаму оди хуманоидната роботика. Не само мобилност, туку и целосна телесна умешност со можност што ја прави реалната примена конечно возможна. Но Unity не застана тука. Сега имаат и 4-ножен робот за гаснење пожари. Модифицирана верзија на нивниот B2 робот. Овој робот има воден или пенастоп што може да испушта до 60 метри далеку со притисок од 40 литри во секунда. Тоа е екстремно. Зглобовите му се унапредени за 170 степени во однос на стандардниот модел. Може да се искачи и на пречки високи од 38 см и да се движи по скали со агол од 45 степени, совршено за урната зграда или хаотични сцени. И не е само сила. Пожарникарот B2 робот е полн со технологија. Видео во живо, сензори, комуникацијска опрема за пренос на податоци до човечки тимови. Има вграден систем за ладење со прскалки за да преживее високи температури, плюс заменливи батерии кои не ја нарушуваат водоотпорност. Овој робот е дизајниран да оди таму каде што луѓето не можат. Урнати згради, токсични зони, области без видливост, може да мапира околина, да лоцира пожари, да пренесува модели, па дури и да поддржува спасувачки операции. А сега од реалниот свет во корпоративниот. Lenovo што туку влезе во трката со хуманоиди и не се шегуваат. На нивниот настан Touch World 2025 во Шангај го представија Lexiang No. 1, кој го нарекуваат силиконски вработен. И тоа не беше само изјава за во јавност. Го ставија на сцена каде што изведе рутина од Tai Chi. Да, не само одење и стоење, туку ладнокрвни, бавни, избалансирани боречки движења во живо. За време на прашањата и одговорите, роботот влечеше податоци од системите на Lenovo во реално време и одговараше на прашања како обучен представник. Под површината, овој робот работи на 3 главни интелигентни рамки. Може природно да разбира и комуницира преку уреди, да пристапува до јавни и приватни податоци низ екосистеми и да извршува напредни задачи со автономија. Сето тоа е поставено врз безбеден дизајн и роботи на хибридната
современата архитектура на Lenovo. Тоа значи дека собирањето на податоци, обработката и тренирањето на AI моделите се одвива непречено низ сите платформи. Но Lenovo не го направи ова само за да покаже мускули, туку имаат и планови за вистински промени. Овој робот ќе го гледаме во старечки домови и здравствени установи наскоро. А во август ќе го однесат да се надпреварува на светските спортски игри за хуманоидни роботи во Пекинг, што да, сега е реална работа. Настанот ќе се одржи во најголемите олимписки арени во Пекинг, Птичиото гнездо и Ледената лента од 15 до 17 август. И ова не е маркетинг трик, ќе има 11 вистински спортови персонализирани со хуманоидни роботи: атлетика, фудбал, гимнастика и многу други. Експерти за роботи и спортски професионалци работат заедно за да создадат надпревари што најреално го имитираат човечкото движење. Целта е јасна: да се усовршат механичките структури и да се поттикне развојот на алгоритмите за движење преку вистински надпревари под притисок. Ова е вториот голем спортски настан за роботи во Кина годинава. Првиот беше хуманоидната полумаратонска трка во април. 20 роботи се појавија на стартот и трча повеќе од 2 часа без престан. Целиот настан беше тест полигон за работа од различни компании да ја докажат способноста да функционираат надвор од лабораторија. А додека се ова се случи јавно, ајде да погледнеме што се случува со истражувачките лаборатории. Има уште еден робот кој прави бранови. Се вика Atom, развиен од тимот на PND Botics во Кина. Она што го издвојува Atom е начинот на кој оди. Не се движи како механички, тој оди како човек, прилагодувајќи го чекорот, рамнотежата и темпото во реално време, дури на нерамни површини. Тоа го возможува сопствениот систем за зајакнување учење во комбинација со учење преку имитација. Atom е во развој од средината на 2023 година и речиси му е унапреден од тогаш. Нозете и стапалата се зајакнати за издржливост. Активаторите се модуларни за да може да се справи со секакви непредвидливи средини. Говорејќи пошироко, целата роботска индустрија се обединува за масовни изложби. Светската конференција за роботи исто така ќе се одржи во Пекинг во август, непосредно пред спортските игри. Оваа година ќе учествуваат над 200 компании и ќе има околу 100 нови производи. Настанот ќе биде коорганизиран од големи меѓународни организации како Светската федерација на инженерски организации и Eurobotics. И да, хуманоидните роботи се главниот фокус оваа година. Не само како новитети, туку како решение кои може да се имплементираат од спасувачки мисии до здравствена грижа. Колку и да сакаме се да опфатиме, се тоа е невозможно, бидејќи од минута во минута има некоја нова информација поврзана со вештачката интелигенција и роботиката. Овде ќе одмориме, па се враќаме назад со уште нешто интересно за вас. Еве не назад по рекламите со новите диги вести, како и секоја недела на телевизија Телма во 13 часот. Да продолжиме со еден предлог за сите матуранти, полуматуранти, гости во потрага по подароци, па и сите оние што сакаат попуст, а не се меѓу горе споменатите. Време е Давид да ни открие какво изненадување подготвува Анхоч до 25 мај за сите вас. Здраво на сите од салонот на Анхоч Премиум. Би сакал да го поздравам Ненад и Диги Плюс, одамна немам гостувано, меѓутоа мислам дека сега сум во право време, кога Анхоч имаат понудата научив и заслужив за сите матуранти, полуматуранти и за сите кои што сакаат да им купат поклон на своите најблиски. Искрено додека доаѓав нааму размислував дека јас пред околу 6-7 години заврши мојата матура и не ми текнува што добив за поклон, ама стварно ви кажам, и тоа може да е малку, како да кажам, не треба да биде така, бидејќи поклонот во овој период, кога матурираш, кога полуматурираш, треба да биде нешто што ќе биде значајно и што ќе ви дае за понатаму малку поттик да работите, да учите и да го продолжите вашиот пат во кариерата. Во Анхоч имаат одлична понуда, се работи за лаптопи, за десктоп компјутери, се работи за гейминг периферија, но не е само тоа, се работи и за многу други работи како слушалки, како звучници, како останати геџети, исто така и доколку, еве да речеме, јас
кога почнав факултет после матура, имав лаптоп, но можеби би сакал за поклон да добиам слушалки. Зошто? Бидејќи при моето учење, при мојата работа, баш тогаш кога решавав задачи, кога учев материјал и кога го почнував Комикс МК, ми требаше некаква мотивација при целата таа работа. И доколку го добив таков поклон тогаш, мислам, јас воопшто не се жалам бидејќи после тоа одамко си купив слушалки, ама доколку добив таков поклон, баш ќе ми беше значаен и ќе го запамтев. Тоа што сакам да кажам е дека треба да ги поддржите вашите најмили за понатаму, треба да им купите нешто кое што ќе ги поттикне да продолжат, дали е тоа со работа, дали е тоа со студирање или со било што после еден ваков настан како што е матурата. Во Анкош можете да ги најдете сите работи, почнувајќи од десктоп компјутери кои што се по доста пристапна цена и се наменети само за работа, или десктоп компјутери кои што се приспособени за гейминг. Сепак имате едно слободно лето додека не почнете со факултет или со работа. Така што можете вечерите ги поминувате геймање на доста моќен компјутер за доста пристојна цена. Исто така тука се во истата категорија и лаптопите, периферијата. Исто така имаме одлична понуда на Gaming White Shark механичка тастатура која што е RGB и е за само 1280 денари. Така што оваа понуда дефинитивно не се пропушта, можете да користите и за гейминг, и за работење, и за било што. И понудата трае до 25 мај. Таман кога овие млади дечки ќе научат и ќе заслужат еден ваков производ од Анкоч, искрено зошто не се подноват со нешто ново. Еве пример, јас не сум матурант, ама гледам дека има понуда на дигитални сати, така што ќе си купам еден и се надевам дека и вашите најмили ќе бидат срекни во овие времења. Треба ли да ве подсетам да го искористите овој период, односно до 25 мај и се разбира да си купите нешто на попуст? Зошто да не? А треба ли да ве подсетам доколку нешто сте пропуштиле, ќе не најдете на сите социјални мрежи и не заборавајте сите емисии досега ги имате достапни на нашиот YouTube канал DigiTV МК. Исто така, доколку сакате да читате нови вести и се што е поврзано со дигиталниот свет, се разбира, посетете го нашиот сајт digitv.mk. Се гледаме следната недела во 13 часот, убав остаток од денот и бидете дел од дигиталната технологија. И таа нека биде дел од вашите животи. Чао!